Опожарен е автомобил навработен во Велешката полиција. Пожарот бил пријавен рано утринаво околу 4 часот. Автомобилот Ауди во собственост на М бил паркиран на улицата Димитар Влахов кај хотелот Вила Зора. Возилото било опожарено од задната страна. Пожарот, откако бил забележан, е повика на територијалната противпожарна единица. Таа за кратко го локализирала огнот. Била повикана и полицијата. Од увидот е утврдено дека огнот избувнал од задниот дел на автомобилот. Од Велешката полиција велат дека се превземаат мерки за расчистување на настанот, се бараат причините кои довеле до опожарување на возилото. Инаку предходно во Велес беа опожарени автомобили на тројца судии. Први настрада возилото на Јордан Лазаров. По неколку месеци беше опожарен автомобилот на шефката Деми, а на почетокот од годинава и на судијката Габриела Гајдова. Одбележан 15 април денот на командата за обука и доктрини на армијата со седиште во Велешката касарна. Формирана е во 1992 година. 4 години подоцна се воспоставени центри за обука, а од 2001 е со седиште во Скопје, а во Велес е преместена во 2006 година. Со последните трансформации, командата за обука стана компатибилна со НАТО војските и стандардите кои тие ги пременуваат. Со укинувањето на редовниот состав во Велешката касарна, обуката ја поминаа и 25 генерации на војници доброволци. Низ програмите за обука, покрај граѓаните од 1992 година до 2006 година, поминаа и заобучуваа 25 генерации на граѓани на добро служење на војниот рок. Меѓу нив, и завршија курсевите за професионални војници и денес се составен дел на активниот состав на армијата на Република Македонија. Командата за обука и доктрини дава полн придонес во развојот на армијата Великостовски. Тоа се постигнува преку индивидуална обука на доброволците, курсевите за професионални војници и подофицери. Направените суштински позитивни промени во насока разголемување на ефикасност во сите можни облици на обуката, како што се центарот за изработка на доктрини, правилата, упатството и научените лекции, центарот за подошка на обуката, како и центарот за симулации, во 2014 година ги даваат очекуваните резултати. Сите задачи кои беа поставени пред нас се реализирани успешно и максимално професионално. Ве уверувам дека и во наредниот период ќе продолжиме со уште поголем ентузијазам во реализацијата на доделената мисија и произведените задачи. На денешната свеченост беа доделени награди и признание за старешините и граѓанските лица кои со својот ангажман придонеле за развој на командата за обука. На манифестацијата не беше заборавен и првиот војник регрут во армијата, велешанецот Панче Јамандиев, кој во 1992 година на 14 април прв пристигна во гарнизонот во Охрид. Црквите ни се полни, имаме многу верници, а граѓаните се почесто вистински живеат христијански. Таква е констатацијата на повардарскиот митрополит владиката Агатангел. Тој вели дека е задоволен од посетата на храмовите во епархијата со која раководи. Ги посочи постите, тогаш во црквите имало многу верници, доаѓале најмногу за време на викендите, на тој начин се одржувала верата. Секоја година се подобри, подобрега оваа година на вистина. За време на великите пости, речи си, секој ден црквите ни беа полни. Чи има многу нови верници, нови млади луѓе, што сабота, недела, кога се слободни, неделите нарочито се полни црквите. Најголемиот христијански празник Великден е потврда за овие тврдења. Три дена црквите во градот ги примаа верниците. Владиката Агатангел вели дека се повеќе граѓани се одлучуваат вистински да живеат според христијанските верувања и обичаи. Да заживува вистинското православно христијанско живење, не само формално се наречеме јас сум христијанин или православен, но вистински да живееш христијански и православно. Тоа ме радува, веќе имаме доста такви млади луѓе што доваѓаат во црквата, се причестуваат редовно, се исповедаат и така натака. Сите свети тајни кои се во црквата ги извршуваат. Голема посета од верниците, освен во црквите, се очекува и на манастирот Свети Димитрија.
Таму утре вечер и ден потоа се одбележува источен петок Балаклија. Се очекува и лјадници граѓани да ја посетат манастирската црква, да запалат цвеќа и да се помолат за здравје на најблиските. Нема да се граде велосипедска патека на потекот кон реката Бабуна. Според пресметките на локалната самуправа, тоа е скап проект. Високите карпести ридови не дозволуваат изградба на патека за велосипеди, вели градоначалникот Славчо Чадиев. Ние мораме се прилагодуваме према конфигурацијата на теренот, односно на нашиот град што ни дозволува. Би сакале да е рамно да можеме одма да направиме патека до Бабуна. Не е возможно, тоа е преголем прескап потфат, тоа значи дека ќе треба да се влезе во ридот, односно во, знаете дека таму се високи карпести предели и тоа ќе сака посебни елаборати и ќе кошта премногу, објективно да видиме во тој сегмент. Плановите на локалните власти предвидуваат велосипедска патека кон Младост, ќе почнува од клучката кај автопатот па се до езерото. Се уште нема прецизен план од која страна покрај патот ќе се протега патеката за велосипеди. Градоначалникот Славчо Чадиев вели дека општината предвидува изградба на уште три патеки. Две ќе се наоѓаат околу езерото Младост, а третата на ридот Светилија. Тие се повеќе за маунтбайк, односно за предвидено за ридско планинско возење. Едната ни е на Светилија испланирана, едната ни е околу езеро Младост, две се, пардон, и тие ќе ги реализираме. Чекавме времево само да олегне, да се дозволи да се работи, тоа значи дека ќе ги пуштиме. Веќе се цртаат проектите, ќе пуштиме машините да го прилагодат тој сегмент за движење и ќе го направиме тоа. Од локалната самуправа велат дека како идеја се разгледува и можноста за патека на потекот од Шорка преку Башино село до клучката со автопатот. Не е прецизирано од која страна ќе се наоѓа велосипедската патека. Градоначалникот Чадиев вели дека тоа ќе треба да го утврдат стручните служби. Добар расплет за кошаркарите на Борец Баскет во 17-тото коло од втората лига. Велешани на домашен терен беа убедливи против екипата на Бест, која ја совладаа со 100:75 и ја впишаа 10-та победа во шампионатот. Исто толку важно е што екипата на Радовиш како домакин загуби од Михајловски со 76:78. По овие резултати, изгледот на табелата покажува дека Борец и Радовиш се израмнети според бројот на бодови и двете екипи имаат освоено по 26 и се наделба на второто место. Само поради лошата коша разлика, Велешани се рангирани како трети. Кој ќе го освои второто место, што нуди влез во првата кошаркарска лига? Одговорот на тоа прашање може да се знае во наредните неколку кола. Во 18-тото, Борец гостува кај Михајловски, а Радовиш е слободен. За поедна недела во Велес да се одигра можеби и најзначајниот надпревар сезонава, кога Борец ја пречекува токму екипата од Радовиш. Во првиот надпревар, тие како домаќини го победија Борец со 75:67, па затоа триумф изразен со најмалку 9 поени предност ќе им биде од големо значење на Велешани. Како сериозен кандидат за второто место, не треба да се отпише и екипата на Тетекс, која има надпревар помалку, но лесно може да се изравни според бројот на победи со Борец и Радовиш.